Добар ден. Денешната тема во Фактор здравје е насловена мултипла склероза. Станува збор за нарушување хронично на централниот нервен систем и токму оваа болест ги погодува најчесто луѓето или жителите на Северна и Западна Европа и она што е важно, превалинцата или честотата на ова заболување е 2:1 во корист на женскиот пол. Станува збор за многу сериозно заболување за кое што треба да се назначи дека ги афектира или погодува најмногу младите луѓе и луѓето во средната доба од својот живот. Денешната гостинка со која што ќе зборуваме за мултипла склероза е референтна гостинка која што целото своје животно и професионално искуство токму го има насочено кон оваа болест. Незиното представување и разговорот следуваат по блокот прв реклами. Приватна здравствена установа по стоматологија. Ургентен стоматолошки центар. Специјалистичка установа по орална хирургија. Нова Дентал Груп Скопје. Закажете термин на 2060666 и на 2060999. Отстранете го црвенилото и сопрете иритацијата на вашите очи. Разбистрете го погледот со нафазолин офта капки за очи. Пред употреба прочитајте го упатството или консултирајте лекар или фармацевт. Работниот век го поминав како новинар, во младоста не одев грижа за здравјето, не користев терапија за холестерол, триглицериди и крвен притисок. Имав проблеми со срцето, преживеав неколку инфаркти, а влегов и во семејството на диабетичарите. Но од кога почнав редовно да употребувам капсула G132+ Natural, почувствував чудотворен ефект, ми се врати силата, концентрацијата, издржливоста при работа и пешачење и менталната кондиција. Имунолошкиот систем е одличен, крвниот притисок стабилизиран, шекерот нормализиран. И затоа, секој работен ден ни почнува со капсула G132+ Natural за убав и успешен работен ден. Јас успеав, следете ме. Ранитидин шумливи таблети ви помагаат за ублажување на симптомите на горушици и отежнато варење, како и против зголемена киселост во желудникот. Ранитидин шумливи таблети – празник за вашиот стомак. Пред употреба прочитајте го упатството или консултирајте лекар или фармацевт. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Центар за плодност, Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски, 44, на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. Кога сте нервозни, психолошки напнати, кога не можете да заспиете. Со еден збор, кога сте под стрес. Не секогаш помагаат само медикаменти. Свртете се кон природата, таа ни нуди многу можности. Мој избор, а воедно и моја препорака е Вамекс. Идеално избалансирана формула од валеријана, маточина и хмеј. Вамекс е одлично решение во справувањето со психолошката напнатост и стресот. Уживајте во животот. За убав ден и мирна ноќ користете Вамекс. За индикациите, ризикот од употреби и несаканиот ефект на лекот, консултирајте го вашиот лекар или фармацевт. Денот ви е исполнет со нервоза. Патите од несоница. Стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс. Гербален лек од валеријана, маточина и хмелј. За убав ден и мирна ноќ. За мултипла склероза, кој заболување може многу да се зборува и да се презентираат интересни факти, но денеска во Фактор здравје ќе се обидеме да дадеме одговор на дел од вашите и моите прашања, токму на гостинката која што за прв пат, морам ова да го нагласам, гостува во Фактор здравје и која што веќе реков, речеси целиот професионален живот го има поминато во истражувањето, излекувањето, дијагностиката и сите оние процедури кои што следат болеста мултипла склероза. И посакувам срдечно добре дојде денеска на професор
доктор Вера Даскаловска, специјалист невропсихијатар од Скопје. Добар ден, професорке. Иако имате мирни пензионерски денови, јас малку ви ги разбуричка, ви ги направив денеска, да ви биде немирен денот. Како сте? Ако сепак ми недостасува, сакам да кажам, ваква активност и ви благодарам што ме поканивте. Добро се чувствувам. Задоволство ми е уште повеќе што реков, речи се целиот животен, професионален и научен труд и искуството со пациентите. Точно. Во практичната работа го минавте токму со оваа болест. Точно. Па како од еве денешна дистанца ја дефинирате оваа болест и имали точно утврдени веќе причини кои што може да се обвинат, ако можам така да кажам, за појава на оваа болест? Така. Морам ова да кажам, дека дефиницијата која што јас сум ја напишала во мојата книга уште 2000-та година, а и пред тоа сум ја употребувала, актуелна е и денес. Имено дека се работи за невролошка болест со флуктуирачки карактер, со демиелинизација и формирање на склеротични плаки на повеќе од 2 места во белата маса на мозокот. Со мала забелешка дека во последните години се открива дека и сивата маса на мозокот исто така страда, но не така како белата. Во оваа дефиниција всушност е вклопено се она што го објаснува настанувањето на болеста. Јас спомнав прво дека е болеста со флуктирачки карактер, а тоа значи дека болеста се појавува, тоа се вика екзацербација или влошување, за да потоа следи период на смирување или ремисија. Значи, тоа е таа нејзина карактеристика што е, речи си, кај сите пациенти застапена. Понатаму болеста оди со демиелинизација. Демиелинизација значи всушност оштетување на миелинот, која што е многу важна структура во нервниот систем, всушност изолатор или една материја која што ги обвиткува нервните влакна и на тој начин ја овозможува спроводливоста на импулси низ нив. Тие импулси се знае дека одат од периферијата кон големиот мозок, кон централниот нервен систем, за да потоа се вратат пак како импулси во вид на наредба до одредени мускули, до кожа, ако се работи за сензитивни рецептори кои што се надразнети, до око, до други сензорни органи во организмот и на тој начин организмот функционира. Ако таа обвивка, односно миелинот, е оштетен, импулсите се движат споро, поспоро од нормално, или доаѓа момент кога следи тој последниот дел од дефиницијата, кога се формираат склеротични промени, склеротични плаки, што значи губиток на миелинската обвивка на различни делови на нервниот систем и како резултат на тоа прекин на транспортот на импулсите. Ние, за да можеме да мрднеме рака или да се движиме или да одржиме рамнотежа, мора импулси од периферијата да одат до мозокот, а потоа повратно да се вратат до тие соодветни мускули кои што треба да се движат. А ако настанала демиелинизација и таа демиелинизација завршила со формирање на склеротична плака, тогаш практично нема кој, односно нема како тој импулс од мозокот да стигне до раката или до ногата за да таа се движи. Затоа пациентот станува онеспособен, односно не може да движи раце, не може да движи нозе, не може да одржи рамнотежа, не може да гледа, например, на едното око и така натаму и да има бројни симптоми. Бидејќи рековме дека мултипла склероза е хронично заболување, тоа значи дека за жал ова заболување кое ќе се диагностицира се носи до крајот на животот или се третира, но каква е патогенезата или фазите на развој на оваа болест и кога најчесто се појавува? И сега вака, една друга дефиниција која што исто така ми е омилена и која ја имам и во книгата спомната е дека таа е кратка и меѓутоа објаснува се дека кај пациентите со мултипла склероза се работи за абнормален имуноговор, потенциран или прецепитиран од инфективни агенси кај генетски предодредени особи. Што значи тоа? Дека мора сите три овие компоненти да бидат присутни, да бидат вклопени една со друга, за да се појави оваа болест кај некој пациент. Абнормален имуноговор ние имаме сите, се јавува, например, во контакт со различни алергени и така натаму, меѓутоа,
Тој е абнормален само во наводници заради тоа што тој е поттикнат да не брани од тоа што не нападнало од надвор. Овде всушност се работи за автоимуно страдање, односно алерген кој што ја предизвикал таа реакција во мозокот, односно во организмот на болниот со мултипла склероза, не е доволно јасен, не е доволно дефиниран. Меѓутоа, тој алерген се крие во тие така наречени се прецепитира, односно постои во тие агенци кои што ги спомнав како втори, а тоа се вируси или бактерии. И затоа етиологијата во раните фази на постоење на болеста, болеста постои повеќе од 150 години, тогаш се поврзувала со некои митски фактори и фактори кои што денес воопшто не вредат, но покасно се поврзуваат и со различни бактерии кои како предизвика како провокатори за нарушување на имунолошкиот одговор. Тие провокатори за да потоа преминат во вируси, вирусот на морбили на пример бил обвинуван како еден од тие провокатори кои што го прелажува практично имунолошкиот систем на пациентите со мултипла склероза. Денес Епштајн-Бар вирусот е еден од тие кои што го прави тоа. Вакцинацијата против хепатит, која што во 90-тите години, ми се чини на минатиот век, се спроведуваше во Франција особено интензивно, се доведуваше во врска повторно со настанување на многу случаи со мултипла склероза. Заради тоа што овие субстанции, вируси, бактерии, вакцината како сложена, сложена материја составена од различни компоненти, го прелажуваат имунолошкиот одговор, имунолошкиот систем на пациентот со мултипла склероза и сега тој, наместо да се бори со овие туѓи тела кои што навлегле во неговиот организам, тој започнува да го напаѓа собственото ткиво. А ткиво кое што го напаѓа е миелинот, кој го спомна во првата дефиниција, кој што е необходен за да имаме добар транспорт на импулси нервни од периферија кон централниот нервен систем и обратно, и за функционирање на мозокот конечно. И третата компонента од оваа дефиниција за генетската предиспонираност. Докажано е дека генетска предиспонираност постои, меѓутоа тоа не значи дека мајка која што има мултипла склероза ќе роди дете со мултипла склероза готово, значи со таков автоматизам нема така, генетска поврзаност. Нема таква генетска поврзаност, туку постои известна генетска склоност што се докажува со многу студии на близнаци работени каде што докажано е дека генетската предиспонираност постои, потоа фамилиарното јавување на мултипла склероза, имаме случаи во фамилии да има мајка и син, да кажеме, мултипла склероза, или двете деца во иста фамилија, две деца во истата фамилија да имаат мултипла склероза. Тој генетски фактор, односно геномот кој што е поврзан со мултиплата склероза и која предизвикува како болест, се уште не е комплетно составен. Само се знае дека не е еден ген кој што ја предизвикува оваа болест. Дека се многу повеќе гени и кога сите тие заедно ќе се пронајдат, може би ќе може и терапевтски да се делува. И пред да зборуваме за диагнозата и третманот, кратко само каква е клиничката слика и има ли некои карактеристични симптоми кои што вас, невропсихијатрите кои што работите, може точно да ве упатат кон мултипла склероза? Секако дека има, поготово ако подолго време се работи, брзо може да се заклучи дека евентуално ова ќе биде 99%, да кажеме, мултипла склероза. Симптоми кои најчесто се сретнуваат, симптоми од промени на миелинот, односно на нервното ткиво во арбетниот мозок, потоа очните нерви, и затоа еден од првите симптоми кои што на кој може пациентот да се пожали е губиток на видот на едно око. Пациентот Карактеристично е само едното, не две. Да, карактеристично е едното. Пациентот легнува и утрето савајле може да се разбуди со магла пред тоа око или воопшто не гледа на окото.
Тоа е знак препознатлив. Понатаму, други симптоми кои што можат да укажат на тоа дека евентално може да се работи за мултипла склероза се трпнење на различни делови на телото, најчесто на раците, нозете, кое што трае известно време, па се губи, кое што многу често се поврзува те со спондилоза, па со некакви други проблеми, но за искусен лекар тоа може да биде исто така знак дека евентуално може да биде и мултипла склероза. Понатаму, нестабилност, односно тежина во нозете при одење, особено ако е еднострано, пациентот се движи и чувствува дека едната нога побрзо ќе му се замори и започнува е да ја влечка. Понатаму, несигурност, односно нестабилно одење со неможност да одржи рамнотежа, со чувство дека се занесува во една или во друга страна. И тоа се знаци исто така кои може да оде во прилог на диагнозата мултипла склероза и безброј други симптоми, симптоми со мокрење, проблеми со мокрење, со дефекација, исто така, не како први, не се така чести симптоми, како први да. Основни, меѓутоа со трајање на болеста, со тек на болеста, многу често се сретнуваат и представуваат значаен проблем за болните. Значи, нема практично симптом кој што не може да го имаат пациентите, ако и не ќе ве наведе, ако се разбира сте виделе повеќе такви пациенти, дека се работи за оваа болест. Да, зборуваме за диагнозата и третманот во вториот дел од емисијата. Овде ви се заблагодарувам за првиот дел од разговорот, а во продолжение ве очекуваме и вас да ни се придружите и денеска да бидете активен член токму со нас овде во Фактор Здравје. Имав ЦИН-2 предизвикан од вирусот ХПВ. Информациите што ги добив велеа дека ЦИН-2 предизвикува карцином на грло на матка. Докторот како дополнителна терапија ми препорача и антиоксидант Г132 плюс натурал со објаснување дека вирусите во кои што спаѓа и ХПВ вирусот се уништуваат со антиоксиданси. После тримесечна терапија на антиоксидансот Г132 плюс натурал, ПАП тесто покажува дека немам повеќе ЦИН. Денес се чувствувам здраво, имунитетот ми е во подобра ситуација, а стресот го контролирам. Сето тоа благодарение на Г132 плюс натурал и денес тој е верен придружник во мојот живот. За да го избегнете оксидативниот стрес и да го подигнете имунолошкиот систем, за да се заштитите од преку 100 хронични заболувања и да го спречите напредувањето на слободните радикали кои се главни причинители на тешки заболувања, користете Г132+, една капсула пред доручек и пред вас имате сигурна формула за долг и здрав живот. Отстранете го црвенилото и сопрете иритацијата на вашите очи. Разбистрете го погледот со нафазолин офта капки за очи. Пред употреба прочитајте го упатството или консултирајте лекар или фармацевт. Ранитидин шумливи таблети ви помагаат за ублажување на симптомите на горушици и отежно товарење, како и против зголемена киселост во желудникот. Ранитидин шумливи таблети, празник за вашиот стомак. Пред употреба прочитајте го упатството или консултирајте лекар или фармацевт. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. Комплетна еходиагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 00 00 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Одлепени цени во Веро за мајската скара и пикник. Кебапи и тлескавици плюс гратис Веро кола 199 денари. За килограм ражничи и за килограм колбаси гратис кјумур за скара. Надкопан без коска перутнина 318 денари. Пиво старо прамен 39 денари. Сок фруктал 38 денари. Свински ребра 225 денари. Од 27 април до 3 мај во сите Веро маркети. Веро, супер празници за цел град.
Победнички вкус со многу витамини. Ново алпско млеко мултивитамин од Љубљанска млекара. Со професор доктор Вера Даскаловска, специјалист невропсихијатар, денеска зборуваме на тема мултипла склероза и двата понудени телефонски броеви ги имате на малите екрани и веќе го имаме првото јавување. Добар ден, повелете. Добар ден. Добар ден, господине. Малку погласно, одлично е сега. Да. Ве слушаме, повелете. Па ја имам мултипла склероза, немам нешто посебно да прашам докторката, него чисто само да кажам некои мои искуства. Веројатно сум пат болен од мултипле, што му требало најдолго во Македонија да се диагностицира 7 години. Добра. На крај ме диагностицира во државна болница. Па се обидов да кажем, пишав на министерството да се обидат. Проблем е со мултипле што многу приватни ординации воопшто не го не се спремни да ја диагностицираат, дури да се посомневаат. Ја во приватна невролошка ординација каде докторката имаше напишено книга за мултиплекс и таа не се посомнева на симптомите. Mm-hmm. Потоа бевка е, да кажем, и најголемите асови во македонски во медицина, па и тие не се посомнева или беа несериозни, ми вика дека сум хипохондар и така дали, и така дали. Mm-hmm. Потоа, дали, јас се може би јави прерано, во третманите се обидов, да кажем, се обидови третман со лекотампира. Меѓутоа, реко дека успешноста кај него е 50% и така би тоа не делуваше. Во моментално сум во фаза кај докторите викаат, дизаме раце од тебе, што ти Господ даде тоа да биде. Благодарам за вашето искуство, господине. Сакате да прокоментирате, професорке? Не, примав интерферон, меѓутоа го реко дека се јуват антитела. Така да интерферонот више не ми делува. Иначе, најголем проблем е што не ми диагностицира тематичните доктори, физиотерапевтите, пошто ради проблеми со одење, физиотерапевтите едноставно не може две да состават. Патичен доктор вика да после 15-20 години стаж, вика никош не сум имал пациент со мултиплекс, после мене почна да повеќе дија, да кажем, не да диагностицира, него да ги се посомнева и да ги упатува на право место. Благодарам уште еднаш, господине, за вашето искуство. И дали 7 години е долг или краток период на диагностицирање? Долг период, сигурно, за тие 7 години можело да се дава терапија, барем она што постои и да го заштити пациентот од понатамошно влошување. И жал ми е што се случило такво нешто. Има право дека може би повеќе се обрнува внимание еве на болки во кичма, трнење на нозе, слабост на нозе, па се третира кичмата, што е сосем погрешно. Меѓутоа, и како што рече, не се осудуваат некои од колегите да ја дадат диагнозата мултипла склероза? Не, меѓутоа, ако е таа, нема бегање. Мора да се соопшти и да се почне што порано со терапија. Да го слушнеме и следното јавување. Добар ден, повелете? Добар ден. Повелете, така да прашам. Добра. Дали поправен тоа појке витамини, дали би можело се спречи развој на болеста? Благодарам на прашањето. И сега не беше јасен. Витамини, минерали, да, разбрав тоа, меѓутоа дали ја има диагнозата, па да се спречи развитокот, сака дали да сте на линија се уште? Не се исклучува изгледа. Ако е поставена диагнозата, секако дека витамини, особено од групата Б, поволно влијаат на нервниот систем. Се подразбира тоа и нормално, мислам, здравите луѓе го прават. Земаат витамини за да си ја подобрат општото здравствено состојба. Да, така. Меѓутоа, и начинот на исхраната исто така влијае. Меѓутоа, ако нема диагноза мултипла склероза и не знае дали ќе ја има, може да си продолжи на тој начин и да се храни, да си внесува такви препарати, да си го одржува здравјето. Така, како превенција. Да. Кажете ми, како се поставува диагнозата? Кои процедури ги имате на располагање? Вака, сега да кажам, може да е тука и најдобро да кажам, дека во светот моментално има 2 милиони и 300 илјади болни
со мултипла склероза. Македонија, јас додека бев на работа, застана негде на 600 болни епидемиолошки студии. Јас работев 90 година, после работена уште една. Меѓутоа, понатамо не се продолжи со тоа што годишно се јавуваат околу 40 болни. Порано не беше така. Порано имавме многу помалце болни, но предпоставувам дека сето тоа е резултат на недоволно диагностички средства со кои се поставува диагноза на оваа болест. Денес имаме многу широк спектар на диагностички помагала со кои нашето сомнение од анамнезата, која мора да биде темелна и детална, се дополнува и на тој начин диагнозата се поставува полесно. Најпрво се испитува цереброспиналната течност или ликвор, како во народот е позната, која што се добива со лумбална пункција. Внатре се наоѓаат типични промени за мултипла склероза, за болеста, и ако нив ги најдеме, тие одат во прилог на диагнозата. Понатаму, евоцирани потенцијали се исто така диагностичко помагало, кое што во поновите години, односно сепак и во минатиот век, да кажам, диагностичка метода која што се употребува, која ги испитува точно нервните патишта кои што пренесуваат видни импулси, сензитивни импулси, слушни импулси кои стигнуваат до мозочното стебло. И ако на тој пат по кој одат тие импулси со овие методи откриеме некое оштетување или помала брзина на спроведување на импулсот или воопшто не се спроведува, и тоа исто така оди во прилог на диагнозата. И она што најмногу помага и кое што мислам направи револуција во поставување на диагнозата, јас сум била на прв симпозиум таков негде 80-тите години во Загреб за нуклеарна магнетна резонанца, со која што всушност и нема промашување, и баш ме чуди како кај тој првиот пациент кој се јави на нуклеарна магнетна резонанца не се виделе никакви промени, или може би се виделе, па не се протолкувани така како што треба. Таму се гледаат плаки, основните, основната патолошко-анатомска единица, која што е карактеристична за случувањата кај мултиплата склероза. Тие се овални, со различни димензии, некогаш се многу мали, некогаш достигнуваат и големи димензии, па дури и на тумор личат, се викаат псеудотуморовни плаки, а сепак се плаки на мултипла склероза. Локализирани се на различни делови од нервниот систем, и тоа е всушност методата со која што дефинитивно се поставува диагнозата мултипла склероза. Некој не чека на линија. Јас верувам дека гледачот е тука. Добар ден, повелете? Добар ден. Благодарам што почекавте. Повелете со прашањето? Најпрво да поздравам професорката и би сакал да две прашања. Повелете? Син ми е 25 години и е диагностицирана мултипла склероза. Во моментов е на терапија со Копаксон. Верувам дека во Македонија е малку познат таквата терапија, но сега по најновите испитувања му предлагаат трансплантација на стем клетки. Колку може да се очекува напредок по подобрувањето на состојбата? Благодарам за прашањето, господине. И професорке, уште едно јавување, па ќе одговорите. Добар ден, повелете. Само ќе ве замолам во слушалка да зборувате, вие што сте на линија. Добар ден. Добар ден, господјо, повелете со прашање. Јас 2011 година имав хематом. Добро. Хематомот ми е одстранат, но после оперативниот зафат терапијата не можав да ја примам, бидејќи не ја поднесувах, имав вртоглавица. И сега не можам да ги кажам таблетите, како се вика, заборавив. Сега ми се случува десната рака, ми трпна не секогаш, понекогаш, и има снимање, ме рекоа дека имам атрофија. Што можам да сторам да се спречи атрофијата? Зимам Б6
и аменолом по една таблетка на ден. Иако е надвор, може би малко надвор, тема. Благодарам за прашањето. Да му одговориме на господинот така, прво. Во однос на првото прашање, копаксонот е одличен лек ако се работи за релапс ремитентна форма, односно она форма која што е, да ја кажеме така во наводници, поблага и која што оди со периоди на подобрување и влошување. Копаксонот го примаат малку луѓе во Македонија затоа што не постои. Го набавуваат од Германија. До сега постоеше копаксон кој што се даваше секој ден, мислам, со инекција и заради тоа пациентите многу и не го обожаваат. Меѓутоа, сега има и нова форма која што се дава три пати неделно и копаксонот, мислам, треба да ги задоволи потребите на, ако е во таква форма, пациентот. Другото, и рече стем клетки, за стем клетките. Вака, јас имавме и посебен семинар за тие клетки кај мултипла склероза и неколку пациенти од Македонија направиле такво нешто. Мој пациент лично направи во Белград таква трансплантација. Меѓутоа, морам да кажам едно, кај мултиплата склероза не е процесот локализиран на едно место. Па вие стем клетките кои ќе ги внесете, тоа се нови клетки кои ќе треба да имаат задача оштетеното да го заменат, односно од тие млади нови клетки кои се внесуваат, она што е оштетено да се замени и да почне да функционира. Кај мултиплата склероза промените за жал се дифузни, односно раштркани, баш така тој израз јас го сакам, на повеќе делови од нервниот систем и каде ќе одат стем клетките. Имам лично мој пациент кој што проба направи трансплантација на со стем клетки. Меѓутоа таа трансплантација не е ни така едноставна, има и носи ризици кои може да се случат за време на самата трансплантација, бидејќи треба да бидат хомологни, односно тие клетки, да донорот да биде или самиот пациент или да биде оној човек кој што потполно одговара за да му даде стем клетки на пациентот, па тука се тие ризици околу тоа како ќе бидат прифатени, бидејќи имунолошкиот систем на пациентот што ќе прима стем клетки треба да се доведе на нула, практично сите негови имунолошки клетки да се уништат, и во таква една состојба постои опасност од развиток на сепса и така натаму, што му се случи на мојот пациент кој што во Белград правеше таква терапија, дополнителна компликација. Јас би препорачала, ако е пациентот во релапс ремитентна форма, односно онаа форма која оди со подобрување и влошување, да си продолжи со копаксон. Копаксонот е добар лек. И господјата што праша, господјата е надвор од темата заради тоа што оперирана од хематом. Возрастан не ја слушнав на пациентката, а после операција на хематом, можно е на тоа место каде е екстирпиран, изваден хематомот, да се развијат и атрофични промени, а аминалон може да зема, меѓутоа јас не верувам во некако. И само за крај на разговорот уште еднаш да потенцираме дека како хронично заболување, мултипла склероза бара доживотен третман или терапија. И само кратко да потенцираме дали бремените жени со оглед на специфичноста на тој период од животот може да забременуваат. Односно, жените со мултипла склероза да имаат своје потомство. Секако дека можат, еве ќе почнам од тоа прашање, секако дека можат, иако во првите години, односно кога почнав јас да работам со оваа дијагноза, им забранувавме на болните да раѓаат откако ќе им се постави дијагноза. Сега слободно можат да раѓаат со предупредување дека е можно после раѓањето, месец, два или уште пократко после тоа да се случи влошување кое треба соодветно да се третира. Има начин како да се третира. А инаку, не само сакам за терапијата како заклучок, дека таа е доживотна кај тие лица е и мора да се зема. Сигурно, да. Треба да се зема. Пациент еден спомна дека му откриле антитела. Тие неутрализирачки антитела кои, за жал, нервна клиника се осмели да ги воведе како критериум за исклучување од имуномодулаторна терапија, мислам, не е во ред, заради тоа што тие неутрализирачки антитела ки ги одредите денес имаат еден титар.
одредете ги после десетина дена ќе имаат сосем друг титар. Така да во светот не им се придава такво значење и пациентите кои што добро реагираат на имуномодуларна терапија, тоа се интерфероните, треба да останат на таа терапија. Ви благодарам многу, професорке, за гостувањето и покана повторно да ни гостувате. Благодарам. Ми беше задоволство. Професор доктор Вера Даскаловска, специјалист невропсихијатар, беше денешна гостинка во Фактор здравје, а ве поканувам и утре да бидете со нас во новата емисија. Пријатно и секое добро. Политика.